Колку луѓе, добро вечер, Cineplex, добро вечер, Скопје, добро вечер, Македонија и добро дојдовте на, за мене, еден од поубавите настани на кои имам присуствувано и учествувано, настан посветен на светски автор кој што доаѓа во Македонија. Мислам дека ова е една навистина голема реткост да бидеме сведоци во наше време, во нашава држава, да имаме еден ваков великан на перото или на писателството, но пред да зборуваме за целото тоа, би сакал прво да ве замолам да дадете на голем аплауз за господјава која што беше по води, ја чекавме за да не се касни настанот. Морам да те спомнам, не да би да разбирате да не, настанот касни од оправдани причини, од технички причини, знам дека малку повеќе надвор почекавте и јас искрено ви се извинувам од името на организаторите за тоа. Знам дека сте нетрпеливи, знам дека многу од вас беа и вчера. Кој беше вчера на се? Обвиските сте, билиските сте. И ако и денеска не чека за авторам пак за подпис? Билиските. Кај ќе ми се подпише? Нова книга купите? Браво. Сакам книги, сакаат вакви читатели, да знаете. Инаку, кога сме кај сакам книги, точка вака, ни овозможи еден ваков прекрасен настан во рамките на нивното работење, бидејќи повеќе од 13 години работа со мотото, ние не печатиме книга, печатиме среќа. Има ли посреќен момент од тоа да можеш да го запознаеш омилениот автор, да го видиш, да поразговараш со него и сега како збора вака да учи вака. Се возбуди малце, знам. А јас уште повеќе се возбудив заради тоа што прво кога ми се јави сакам книги и кога ми кажа ќе доаѓа човекот што нема да ви именувам сега за да не почнете да вистите, на крај ќе кажам дека треба да го покажеме. Ќе доаѓа тој автор и ќе биде овде во Македонија, ќе има дружење и сакаме ти да го отвориш целиот настан, си викам, буде, дај ме се културите сало, кој ќе дојде во Македонија за книги? Обично Македонија доаѓаат преку политичка партија, доаѓаат на митинзи, доаѓаат за политичари, доаѓаат за такви работи, ама кој ќе дојде за да види некој кој што напишал нешто и плюс доаѓа од светот, ние наши не ги знаеме, нема никој од свет. Ама, после тоа што го видов вчера на сајем на книга, јас ја вратив вербата во македонските читатели заради тоа што повеќе од 4 часа, повеќе од 5 часа Криска го кажа. Повеќе од 5 часа подпишуваше книги на македонски читатели, па вие сами на себе треба да си дадете аплауз. Навистина бе изненадени, посакувам само за вакви работи да имаме толку многу гужва во држава. Да споделиме критички осврт на некое ново дело, да поразговараме каде е светот, што пишуваат таму, да ни доаѓаат тога наместо да зборуваме или за дневни работи кои што не оптеретуваат сите нас. Сега, бидејќи ги спомнав, сакам книги, тие го возможи овој прекрасен настан, знаете дека ексклузивно за Македонија, изданијата на писателот ги објавуваат, односно ги издаваат. Така да ги издаваат и имате можност, освен овие две последни дела кои сте си дали на македонски јазик, и останатите делови од приказната со Роберт Кантер да ги купите на сајмот на книга. Ако тоа не сте го направили, јас тополи препорачам, бидејќи сајмот трае до 10 мај, каде што има попусти, а и уште да ви покажеме дека само за сакам книги има најголема гужва, бидејќи порано во видео вчера сватив дека Скопски сајм бутна рекорд од продажба на карти благодарение на подпишувањето на новите две книги. За да не должам да бидејќи сигурно да сте не гледат. Се засмејаваме. Добро, време да каже јас за тебе. Машко, мора денско бе. Ете, ти ме патеш, не се важиш. Окей. Ќе сакам да кажам збор два само за целиот настан. Вечерот имаме можност да дознаеме нешто повеќе за последните две книги кои се издадени на македонски јазик и дополнително од изворот
да чуеме како се создадени овие книги. Но за таа цел би сакал да ги поканам уште двајцата злосторници. Сега зборуваме за книги трилери и тука злосторници. Имаме и плюс, има и по-филмско место да се зборува за книга од Cineplex, местото каде што може да се гледат книги филмови. Така што би сакал да дадете на горе малку спрос за тама како се ќе се открши од прераскажување, односно преведување на вечерашниот настан. Господјата Стефанија Маđarска, Белорусовска, која ќе биде преведува на вечерашниот настан ЛИЦЕ, а разговорот ќе го води еден од, за мене, по интересните крими автори во Македонија, човекот има напишено 4 романи, многу е актуелен и, нема да кажам атрактивно, да не ставите погрешно. Добро вие добро, ако се јавни сме. Меѓутоа, познат во круговите на оние кои се читаат стрипови, заради тоа што неговото пишување го наградуваат и во светот кога станува збор за комик букс, што ги викаат американците, и го станува збор за Јордан Коцевски, македонски писател. Идоли книги што пишуваат вака, ќе читку словечки, изричени. Успеја откриш книгата Пепел. Секој со секој си потреба. И сега доаѓа најубавиот дел на настанот, а тоа е, знаете, тој човекот кој се роден во Бразил од 11 година, се едуцирал во Соединетите држави и студирал криминална психологија. Изгледал таму пролапаел масе и почнал со книги. Во меѓувреме од психологијата се трга оди почнува да свири музика. Се заженува во бенд. Оно, знаете дека бил гитарист? Добро, а има нешто што не знаете или не? Не знаете, добро. А знаете како се вика? А сега да заедно да го викаме? Ајде, 3-4. КРИС! КАРТЕР! Македонија, дами и Thank you so much. Спремни сте да почнеме? Да почекам уш малку и јас. Крис веќе те најавија, така што нема што да те представувам јас. Би преминал директно на прашањата. Моето прво прашање, знаеш, многу луѓе викаат дека сонувале да станат писатели. И кај тебе почна со сон, ама на еден поинаков начин. Па дали би сакал да споделиш како одлучи да станеш писател и кој беше тој сон? Okay, hold on. I'm a bit deaf. You have to say that again. Додека му шепка преведувачка да нешто многу важно да кажам, а тоа го заборев. Ве молам, телефоните ставите ги на silent. Многу се нервира кога ќе слуша некој телефон као звони, да не ни избубие овде се. Okay, say it again. Фала. А не се слуша? Охриѓени се потирки. Okay. Here? Hi. Everybody can hear me? Hello. Yes, the dream. I told the story many times. I never wanted to be a writer. It was not my intention ever to write. How fast you want me to speak before you translate? Okay. So, all the authors I know, they always wanted to write when they were kids. So in school they wrote short stories, they wrote stories for whatever. That was not me. I didn't even read very much. You translate that, not very long. Да, што се однесува до сонот, за разлика од другите писатели, јас навистина не сакав да бидам писател. Обично со сите автори приказната е иста. Тие сонуваат да станат писатели, пишуваат на училиште, пишуваат кратки приказни и потоа се остваруваат како автори. Но тоа не сум јас. Јас дури не ни читав како дете. Okay, then, many years after I stopped working with criminal psychology, because that's what I graduated, I was already living in London, and I had a dream. And a few different things about the dream. One is I remember the dream. I usually don't remember my dreams. And two, my dream made sense.
It had a beginning, a middle, and it was a story. I dreamt a story. I never remember that. So I remember I woke up and I told my girlfriend at the time, I said, I had this very strange dream. And she said, what's the dream? I told her the dream. And she said, that's a good story. You should write it. And I was like, okay. Многу години работев, поминав работејќи во криминална психологија и кога престанав да го работам тоа, бев во Лондон во тоа време и имав некој чуден сон. Чудното во врска со сонот беа две работи. Прво, се сеќавав на сонот, што беше многу чудно затоа што обично не ги помнев. Второ, имаше смисло, имаше почеток, средина и крај. И го раскажав на девојка ми во тоа време и кажав за тој чуден сон и таа ми рече, па тоа е многу приказна и можеби треба да напишеш. Okay, so then the next day I woke up and I started writing the first chapter for this dream that I had, which was not crime. It was not crime at all. It was a completely different story. And I was writing and I thought, hold on, I never wanted to write a book. But if I'm going to write a book, I probably can think of a crime story much better than anything because of my experience with crime in America. So I was like, okay, so I decided to write one chapter for a crime story. I did not have the story in my head. I just wanted one chapter. So I was like, what is a good chapter to start a crime book? And I wrote the first chapter to the Crucifix Killer. И следниот ден се разбудив, станав од спиење и почнав да ја пишувам приказната, која што патем не беше поврзана со криминал. И тогаш застанав и си реков, ма чекајте, јас не сакам да пишувам книга, особено не ваква. Ајде да пробам да напишам една крими приказна, што ќе се базира на моето искуство, работно искуство што го имав во САД. И реков, ќе го напишам првото поглавје. Немав приказна, немав идеја што понатаму, но реков да го напишам првото поглавје и така почнавме со убиецот со разпетието. Okay, so this is gonna go long. So I gave the chapters to my girlfriend, both chapters, one from the dream, one from crime, and she read and she was like, the crime one is better. I was like, yay, of course. So then I wrote chapter 2 and 3. Still, I didn't have the story for the Crucifix Killer. I just wrote. So I'm gonna make this short now. So that's how I wrote. I was like, okay, now I have to come up with a story for a book. I didn't have the story, so I created. So this is a surprise for a lot of people. On the first book, the original Crucifix Killer, Hunter dies in the end. Seriously, he dies in the end. It wasn't supposed to be a series. It was just supposed to be a book. So I wrote the book, and I killed Hunter in the end of the book. It's bumpy, sorry. I'll speak from here. It was my agent, when he read the manuscript, he was like, I love your story. Your ending is shit. And I was like, why? And he said, well, because your detective dies. So I had to go back and change the ending. But that's the thing. So when people say, oh, the Crucifix Killer is a very well thought story, it's not. It's a crazy story. But yeah, so that's how I wrote my first book. И што се случи понатаму? И ги дадов двете поглавја на девојка ми, приказната од мојот сон и приказната и крими приказната. Ги прочита и рече секако дека крими приказната е подобра. Потоа ги дадов поглавја 2 и 3, кога ги напишав и тие поглавја, се уште немав книга, немав приказна и почнав да ги пишувам поглавје по поглавје, обично така и ги смислувам сите книги. И сега интересна работа е што во оригиналниот ракопис од убиецот со разпетието, Хантер умира. Не беше планирано да биде серијал, јас просто го убив него на крајот. И агентот, кога беше готова приказната, ја прочита и ми рече, приказната е одлична, но крајот ти е страње. Зошто? Затоа што детективот ти умира. И така морав да ја препишам, да ја изменам и морам да ви кажам дека разпетието воопшто не е некоја обмислена и разработена приказна, туку е работена поглавје по поглавје. Ајде аплауз за агентот од така. This is an applause for your agent. Yeah, thank you.
Ви треба трафостаница. Вашето решение е Инженеринг Das Охрид. Единствено кај нас контейнерски трафостаници, комплетна услуга, проектирање, монтажа, пуштање во работа, испорака веднаш или во рок од 30 денови. Сите видови трафостаници за фотоволтаици или индустријски. Работиме по сите стандарди и прописи. Резервни делови и одржување 24/7 365. 30 години постоење. Испорачани и монтирани повеќе од 1000 трафостаници. Инженеринг Das Охрид. Tick, tick, boom. Hard body, and not scaring nobody. You make me resort to wild, and you must be blind by the diamonds. I don't need to be this way, but y'all won't need to try this. So it's no way around it. You the loudest one, it's good and quiet. We be disturbing the peace. Working, we serving the streets. About to go ahead, going beast. Bang, bang, leave you sleep. And here I am, 12 books later. 12 books later. 12 books later. Кога се работи, нели, процесот сам, ја напиша книгата, како успеа од една напишана книга да дојдеш до книга која што беше бестселер? I have no idea. No idea. Look, I don't know what, like I said, when people say, your book is very well thought and very well plot, it's not, right? This is how I write, right? I cannot think of the whole story ahead. So I would be a horrible chess player because I cannot think more than one move ahead. That's it. So when I write, I get an idea, one line idea for a book, and I start writing. I don't have the story. Like, I'll give you an example. My second book, The Executioner, which I don't know the name. But the second book, the idea was a killer who kills his victims with their fear. So he finds out what you're scared, and he kills you that way. So if you're scared of spiders, he kills you with the spiders. If you're scared of being buried alive, he buries you alive. That was the idea I had. I didn't have anything else. I sit down and start writing. So with me, it's like a snowball. I start rolling and let it go. So it's very organic in my head. So it's like put one piece, then another piece, then another piece, and that's how I write. So when people say, oh, your books are very well thought of, I was like, they're not. They're just a little piece after a little piece. So, yeah. Морам да бидам искрен и да кажам дека навистина немам поим. Луѓето се изненадуваат и мислат дека книгите ми се секогаш добро обмислени, добро разработени, но јас просто така пишувам. Не размислувам однапред. Затоа би бил веројатно лош шахист, затоа што освен еден потек понатаму нема да смислам ништо друго однапред. Почнувам со еден ред, со првиот ред, и таква ми беше, например, идејата за джелатот. Идејата ми беше да имам убиец кој што ќе ги убива своите жртви со нивниот најголем страф. Например, ако се плашат од пајаци, да ги убие со пајаци, ако се плашат од тоа да бидат живи и изгорени, да ги убие така или нешто друго. Но понатаму од таа идеја немав ништо друго. Едноставно почнувам со една идеја, одам ред по ред, страна по страна, и верувајте ми, воопшто не ми се обмислени книгите. Почна со една книга која што самиот кажа дека беше планирана да биде засебна. Меѓутоа, еве не 12 книги подоцна. Што е според тебе, која е еволуцијата во твојот стил од првата книга до 12-тата книга? Како се сменати ликовите, посебно нели КАРТЕР, во однос потекот од прва до 12-та? И дали постои нешто што кога би се вратил назад сега би го променил? Well, the evolution is like, I think I write a little bit better now. Because, like I said, I never thought I wanted to be a writer, right? And I remember thinking this, my question to myself. The Crucifix Killer, the first book. I can tell you the story of the Crucifix Killer in 20 minutes, right? My problem was, how do I make 20 minutes go for 400 pages? You know, see what I mean? I don't know how to do that. I had no experience. So that was my problem. I was like, how do I make a little story that I can tell in 20 minutes go for 400, 450 pages? So, and I remember when I got my book deal in England,
the publishing house said, "Can you write a second book?" And I was like, "Yes." No idea if I could. But that's what I say. When you're writing, everyone is taking a gamble on you. Your agent is taking a gamble because he hopes you can write a second book. Your publishing house is taking a gamble because they hope you can write a second book. And you are taking a gamble on yourself because I didn't know if I could write a second book. I was like, I don't know, I'll try. But that's it. So I wrote the second book and it did well, did better than the Crucifix Skill, which was very surprising. Then I came up with the idea of the third book, which, tell the idea of the third. It's on. So, it's getting hot now. Па, мислам, Thank you. мислам дека еволуцијата воглавно се базира на тоа што јас денес пишувам малку подобро. Што е прашањето што ќе го поставив кога почнав да ја пишувам првата книга. Јас приказната за распетието можам да раскажам за 15, максимум 20 минути и како сега јас таа приказна што можам толку брзо да ја раскажам, да ја развлечам на книга од 400 страници. Како да направам една кратка приказна да трае долго и да задржи внимание. Излезе распетието, потоа издавачката куќа ме праша дали можам да напишам втора книга и јас им кажав, секако, немав поим дали можам да напишам втората книга. И знаете како, во вакви ситуации сите се обложуваат, сите се коцкаат. Агентот се коцка, издавачката куќа, дури и јас самиот како автор се обложувам самиот на себе. И ја напишав втората книга, за изненадување делото беше дури и подобра од првата. Okay, so when again, idea thing. So second book comes out, they're okay. But everybody here read the third book. What's the third book? It's called The Night Stalker in English. Yeah. Okay, so Damn Nacho. Damn Nacho. It's a very horrible idea. The killer puts something inside the woman and sews it shut, right? So I had that idea. I was at the beach with my girlfriend, and I remember I just thought of the idea, and I looked at her and said, "I had an idea for a story." She was like, "Yeah," and I told her the idea, and she looked at me and she was like, "Really? What made you think of that here? Was it the sun, the beach, or me?" Because so I just, you always, that's what the thing, we always thinking, as a writer, you always thinking about what can I make a story. So I get out there. So again, that's all the idea I had for book 3. It's like, I thought, that's a weird way of killing somebody. I didn't have the story, I didn't have anything, but I can use only that, and I start writing. That's how I do it. So, I don't know how I got, popular. That's the thing. But I know that so many people absolutely love Hunter and Garcia, and some of the second characters as well. I had somebody come up to me and said, "Don't you ever kill Anna," which is Garcia's wife, right? And she only appears about in 5 chapters in 20 books or 50, 12 books now. She's appeared in 5 chapters. And this girl was like, "Don't you ever kill Anna." I was like, okay. In the 12 she's cooking barbecue. Yeah. Што се однесува до третата книга Демночот, се надевам имате сите прочитано и дека немам да ви ја расипам. Страшна идеја со Демночот, знаете, претпоставам повеќето дека имаме жена која што убиецот ја расикува, ја зашива, устава нешто во неа. И морам да ви кажам дека идејата за таа книга ја добив додека бевме на плажа со девојка ми текнува што можам да пишувам и кажувам на девојка ми и таа се сврте и ми рече: "Добра идеја, ама вака да те прашам, тука ти текна од што? Што те инспирираше? Сонцето, плажата, јас?" И тоа е процесот со обидувањето писател. Секогаш размислувате за идеја, така настана книга број 3, немав приказна, не знаев како ќе продолжи понатаму. А што се однесува до мојата популарност, јас навистина не знам како станав популарен. Драго ми е што поголем дел од луѓето навистина ги сакаат Хантер и Гарсија, па дури дел од споредните ликови што се повторуваат во книгите. Дури една девојка ми приде и ми кажа: "Немој случајно да си пробал да ја убиеш Ана, која што е сопругата на Гарсија, иако таа се појавува во многу малку поглавја." Така што, ете, популарен сум и Хантер и Гарсија. Where do we go now? Тоа што е интересно, гледате, јас не мора да поставам прашања, сам си дополнува Крис. No.
I was saying that I don't have to ask questions. You can just fill in the blanks. I always tell people this is like, you have to stop me because I can talk. I can talk the ears of Prince Charles. Oh no, King Charles. Have you seen his King ears? Charles, yeah. Have you seen his ears? I can talk those off. Seriously. I really think that you went beyond King Charles these days. Seriously. So your 12 книги веќе имаш од серијалот. Според тебе, која од овие е најмрачна? Oh, Genesis. Yeah, the one is not out here yet. But so Genesis, yeah, that's the latest one in the UK. That's by far the darkest book, and I'll explain why very quickly. It's so I was writing the book. I was finishing the. No, I wasn't. That was the book I wrote after. So I lost my partner. I used to live with somebody, and she passed away in 2019. And I started writing the book just a few months later, and then the lockdown happened, right? So everything was just bad for me. I was in a bad mental state because I lost my partner. The lockdown happened. We couldn't see friends. You couldn't do anything. So in Genesis, there's a lot of my own darkness in the book. There's a lot of my own pain in the book. And people notice this. You know, it's a very heavy, it's a very dark book. And I remember when I was finishing Genesis and I did an interview and I said, Genesis is very dark. And somebody said, all your books are dark. I was like, wait. And then the book came out and then she messaged and goes, yeah, okay. It's dark. So Genesis is by far the darkest. Од сите 12 книги би рекол дека Genesis, таа што не е се уште објавена тука, веројатно е најмрачната. Почнав да ја пишувам некаде во 2019. Партнерката со која што живее во тоа време почина и неколку месеци подоцна почнав да ја пишувам, а потоа знаете се случи и ковидот и сето на седење дома. И се на се беше многу лоша ситуација за мене, бев во многу лоша ментална состојба и всушност во книгата се отсликани мојата сопствена мрачност, мојата лична болка. И во едно интервју кога ме прашува слично вакво прашање за тоа која е најмрачна, баш го кажав дека е Genesis и дека е навистина многу помрачна од другите и ми кажа сите твои книги се мрачни. Не, почекајте, прочитајте. Така испадна дека Genesis да е најмрачната. Okay, so there's an interesting story about this girl that said, yeah, it is very dark. So she's a very good friend of mine, and she had a baby at the end of last year, which very nice. But I met her a couple of months ago, right? And she had the baby. So I went over to kiss the baby's head, like, you know, they give the baby head. I realized a little bit too late that she was breastfeeding the baby. I did not kiss the baby's head. Genesis. Even the baby was like, what the hell? Seriously. So she's not my friend anymore. Муабетот за оваа книга го водев со една моја добра пријателка која што минатата година роди бебе и неодамна ја сретнав, го држеше бебето во рака и се наведнав за да го бацам бебето во главчето и малку предоцна сватив дека таа всушност го дои, а јас не ја бацив главата на бебето. Таа ме погледна чудно, дури и бебето ме погледна чудно и така веќе ми е пријателка. Imagine. Genesis. Значи, кога сакам книги ќе ја преведат Genesis и ќе ја издадат, секогаш кога ќе ве уплаши книгата, сетете се на ова. Еден интересен момент, веќе го одговорува, па само ќе констатирам. Знам дека не ги гледаш ревјус и оценки, меѓутоа јас ги проверив за тебе. Genesis и Злотвор ти се највисоко рангирани од сите 12 книги. Really? Да. Yes. Ке те прашував зошто мислиш дека тоа е така, но ти веќе одговори. Најверојатно затоа што луѓето сакаат да читаат мрачни, sinister
книги, злобни. Yeah, they do. Because I get asked all the time, why my books are so dark. I was like, with this head? You gotta be because I'm not gonna ask that because you tell, but people ask about the inspiration thing, and it's like, with this head, it's very, very easy. I always say, like, for example, do you know how many dead people does it take to change a light bulb? Anybody knows? Give me a number. None. No, give me a number. 1. Oh, no, it's not 1. Well, it's not 6 either because my basement's still dark. Get it? Got it? So yes, no. That's about the inspiration. So yeah, it's good, but I mean the thing about it's funny when people say that your books are so sinister and you feel happy about that because it's what we want as an author, especially in this kind of books. Sometimes we want to scare people. It's a good thing, and I do. A lot of people ask me how come your books are so scary, and I said that yesterday on dinner. There's a thing that at least I do, and I know it's true. Like, for example, if you watching a film or you read a book about a monster, let's say, right? Like a monster with 3 heads, right? It can be scary, but when you go to bed and you go to sleep, your subconscious knows that a monster with 3 heads does not exist. They know that that's fantasy. Now, you put in a book that somebody's hiding under your bed and is gonna come out and kill you while you're asleep. Now you can see yourself in that situation. And that is 10 times more scary for the human brain than you're talking about a fantasy thing. So I do that. There's one scene like that in The Night Stalker. And until today, I get people commenting about this. And yesterday when I was signing books, a lot of people said this is by far the most scary book because of the under the bed scene. So it's a great thing when I wrote the under the bed scene 10 years ago in The Night Stalker, and still people talk about it now. So yeah, so it's good when people get scared in your books. Зашто мрачни книги? Со оваа глава јас не знам какви книги поинаку би пишувал и навистина со овој мрачен ум е многу лесно да се пишуваат вакви книги. Например, прва работа што ми паѓа на памет е да го кажем вицот колку мртви луѓе се потребни за да сменат сијалица. Јас би рекол, веројатно ни еден затоа што подрумот мене се уште ми е темен, но добра. Сакам да пишувам мрачни книги и можеби тоа е малку смешно кога сум среќен затоа што луѓето уживаат во моите мрачни книги. И можеби е малку смешно затоа што изгледува дека ние сакаме да ги уплашиме луѓето, но ако гледате филм и во филмот се појавува некое троглаво чудовиште, да, може да биде страшно во моментот, но кога ќе одите да си легнете, вашата подсвест просто знае дека тоа не е така, дека троглави чудовишта не постојат, но додека читате книгата и додека читате што му се случува на ликот, вие се гледате самите себе си во таа ситуација. И токму и вчера разговаравме за ова во демначот. Ја имаме сцената со креветот и повеќето луѓе ми кажуваат дека тоа е една од пострашните сцени и веројатно и така доаѓаме до тоа дека луѓето сакаат да читаат мрачни книги.
Ви треба трафостаница. Вашето решение е Engineering DAS Охрид. Единствено кај нас контейнерски трафостаници, комплетна услуга, проектирање, монтажа, пуштање во работа, испорака веднаш или во рок од 30 денови. Сите видови трафостаници за фотоволтаици или индустријски. Работиме по сите стандарди и прописи. Резервни делови и одржување 24/7 365. 30 години постоење. Испорачани и монтирани повеќе од 1000 трафостаници. Engineering DAS Охрид. Tick, tick, boom. Hard body, and not scaring nobody. You make me resort to wild, and you must be blind by the diamonds. I don't need to be this way, but y'all won't need to try this. So it's no way around it. You the loudest one, it's going quiet. We be disturbing the peace. Working, we serving the streets. About to go ahead, going beast. Bang, bang, leave you sleep. Не знам дали знаете, но кога КРИС работел како ќе рече форензичар за малку психолог, криминалистички психолог, тие оделе на самиот терен, бидејќи бил почетокот. А од тука и ова прашање, што би рекол дека тоа искуство е ќе речев интересната, не ме сватите погрешно, сцена, травматична сцена која си ја видел и мислам дека ме интересира и публиката сигурно, зошто одлучи да престанеш да работиш како криминалистички психолог? Okay, I'll start with why I stopped. Okay, sorry. You can only I will start with why I stopped being a criminal psychologist. It's an incredible profession, right? But it's very dark, right? Every single day you deal with evil and death and hurt and pain. So even on the days that you help the police to apprehend a suspect, it's still a bad day because people have died because of the suspect. So no day is a good day. It's a very dark profession. When you do this every day, it gets to you, it gets to your head. So I was already thinking, how long can I do this before I become a criminal, before I become a serial killer myself? Too late? No. Okay, translate that or carry on. Ќе почнам со прашањето зошто сопрев. Иако мојата професија беше навистина неверојатна, морам да кажам дека беше многу мрачна затоа што секојдневно се соочуваме со зло, со смрт, со болка. Дури и во добрите денови кога успеваме да ја помогнеме на полицијата да уапсат осомничен, секогаш кога има жртви, па дури кога ги нема, навистина е тешко. Затоа што секој ден ве допира, ве трогнува и се запрашав уште колку долго ќе можам да го работам ова пред и самиот да станам криминалец. So I was already considering, changing. And I was young because I went to university very, very young. I graduated very young. So I was still very young. I was working with criminal psychology for 7 years and I was still only 27. So I always liked music. I always play guitar and I wanted to, and there's a certain age that you can get into music or not. So I could give you all different kind of lies and say that I decided to stop criminal psychology because it was too dark. But I discovered that you can get more girls if you're a guitarist in a rock band than if you're a criminal psychologist. So I decided to become a guitarist in a rock band. Не дека не размислував да направам промена, затоа што 7 години што ги минав таму ми се чинеа како многу повеќе, затоа што како многу млад дипломирав. И ја открив и музиката, односно гитарата како моја страст на одредена возраст и сега јас тука можам да ви продавам приказни, да ве лажам дека ми било многу тешко, дека ми било многу мрачно, но вистината е една. Сватив дека ако сум гитарист во некој рок бенд, просто подобро и полесно ќе можам да си ќарам девојки. Okay, so now about the traumatizing side. Everything is traumatizing. If you ever walk into a crime scene, it doesn't matter what the crime scene is, it's traumatizing, But there are certain kinds of evils. I was a criminal psychologist working with the police in America. In America,
is a different situation in crime. So you have crime, then you have violent crime, you have ultra-violent crime, then you have 50 feet of shit, and then you have America, right? It's terrible. The way they kill people in America is terrible, and they kill you for no reason. My second crime scene, I was 20 years old. My second crime scene, somebody put a baby in a microwave and turned it on. You don't forget that. There's no way you can walk into a crime scene like that and forget that. So the evil that humans can do to other humans is inexplicable. Што се однесува до травматичните искуства, кога работите со места на злосторства, места на убиства, се е травматично. Нема некој дел што не е травматичен. Особено при работењето во полицијата во Соединените Американски држави, таму верувајте ми е навистина различна ситуацијата, затоа што на прво место го имате криминалот, потоа го имате насилниот криминал, потоа имате ултранасилен криминал, имате еден куп глупости под сето тоа и на крај имате Америка. Таму луѓето навистина се убиваат на најнезамисливи и најразлични начини и може да го убијат за било што. Моето второ место на злосторство, имав само 20 на години, имаше приказна во која што бебе беше ставено во микробранова и верувајте ми, такво зло никогаш не се заборава. Okay, so then the main thing I learned when I stopped being a criminal psychologist and now writing books, so I would always say this, the main difference between reality and fiction, right? Because obviously what I write is fiction. So the main difference that I figured in between reality and fiction is that fiction has to make sense. Reality doesn't, right? And let me explain how this works. If I write a crime in my book, I have to explain in the end why the killer is doing any crazy thing. Let's say the killer likes to put butterflies inside the stomach of the victim, right? In the end, I have to explain why the butterflies, or else the reader's not gonna like it. So I need to explain everything that happens in the book. Real life is not like that at all. People will kill you for no reason. For a bottle of Bud, for $2. They will kill you for nothing. So then I'll finish it up. Она што го научив во моето искуство како криминален психолог, сега веќе и како писател, е што меѓу реалноста и фикцијата постои една веројатно клучна разлика, а тоа е фактот дека фикцијата мора да има смисла, додека реалноста апсолутно не. Кога јас опишувам некакво криминално дело во книгата, на крајот морам да дадам причина, морам да објаснам зошто убиецот всушност убива. Зошто, например, сака да става пеперутки во мртов човек. Тоа за читателите мора да има смисла, во спротивно нема да им се допадне, додека пак во реалниот живот луѓето убиваат за се и убиваат без причина. Okay, so I'll tell you a story that I've told in a lot of interviews. So I was interviewing a mass murderer, and very quickly let me give you the difference between a serial killer and a mass murderer. According to the FBI, a serial killer is someone who kills 3 or more people in 3 or more separate events with a break in the middle. So he kills, goes home, I don't know, has a wife, has a kid, then a week, a month, a year later, the urge to kill comes again, he kills second time, does the same thing, and then kills. So that's 3 different people in 3 separate events. That's a serial killer. A mass murderer kills 3 or more people in 1 event. So while you see somebody walk into a school in America and machine gun 50 people, he's a mass murderer, not a serial killer. So I was interviewing a mass murderer. He killed 5 people in 1 night. 5? Yeah, something like that. So I was talking to him, and he told me the story. It was like he was in a bar, and he had a fight with this guy. He didn't like the guy, and he decided, I'm gonna kill him, like you do. So he didn't just wait for him after the bar and have a fight. No, he followed the guy home. So the guy went home, he went after him. The guy was closing the door. He put his foot on the door, stopped the door, walked into the house, killed the guy, killed his wife, his son, 2 daughters, and the dog. Killed everybody. You see, it was funny. It's like, you see, kill all those people say, kill the dog, people go, Yeah. as soon as they kill the animal. So,
he killed everybody in one night. And I asked him, I was like, okay, I understand that you had the fight with the guy in the bar, but why did you kill everyone? And I swear to God, he shrugged and he said, they were home. So he killed everyone because they were home. If I am writing a book and I put, that's the reason in the end of the book, that he killed everybody because they were home, you're never going to read another book from Chris Carter again, of course. You're going to damn it. So that's the difference between fiction and reality. Reality doesn't have to make sense. No, people kill for any reason. But fiction, you have to explain everything. Сакам да ви раскажам за едно интервју што го водев со еден масовен убиец, но морам прво да ви објаснам разликата меѓу серијски убиец и масовен убиец. Серијски убиец е оној кој што убива 3 или повеќе лица, но како посебни настани. Значи убива еден, па прави пауза од недела, месец, 3 месеци, во меѓувреме може да има и друг живот, да има жена, да има деца, да има семејство. Додека пак со масовните убици приказната во тоа што ти убиваат 3 или повеќе лица, но ги убиваат наеднаш. Мојот масовен убиец со кој што имав интервју, имаше убиено 5 луѓе во една вечер и кога го прашав што се случило, ми објасни дека бил во бар, имал тепачка со некој друг човек, со некој друг лик и дека просто не му се допаѓал човекот. По завршување на ситуацијата со барот, го следал до дома и кога човекот пробал да си влезе дома, тој му ја сопрал вратата, влегал внатре, го убил него, му ја убил сопругата, синот, двете ќерки и кучето. И на крај кога го прашав, добро, ги уби сите, окей, сваќам, имале тепачка, те нервирал, но зошто ги уби сите? Неговиот одговор беше, беа дома. Сега, ако јас тоа го напишам како причина во книга, тогаш вие нема да прочитате ниту една моја книга. И затоа велам дека реалноста нема смисла, додека јас во моите книги морам да дадам некоја опиплива причина за тоа си да има смисла. Мислам дека некако ја подуплашивме публикава со реалноста. Ова е прашање кое не планирав да те прашам, но сега ќе го поставам за да ги развеселиме повторно. Која е најчудната работа која си ја имал до сега? Okay, sorry, I didn't mean to scare everybody. Well, I did a lot of jobs. So in between, especially when you're in university, you work as everything. You work in a bar, you work in a burger place. I worked as everything. I was a stripper, yes. Okay. Добро и машки аплаудираат, добро е! No, we're not doing that. Come on. Those are a body. You are my fire. The one desire, believe. When I say, you guys, I want it that way. Okay, no. Anyway, a lot of, so many embarrassing things. It's like I have a pile of them. There's a story I always tell. So I was working in a pizza restaurant in between jobs in America. And the pizzas in America are huge. I don't know, I haven't eaten the pizza here, but the pizza in America are huge. But we have this thing in America, in the restaurant, that when you go to the kitchen and get a pizza to take it to the table, you eat one of the toppings of the pizza. Don't ask me why, it's something that we do. So if it's a mushroom pizza, you go to pick up the pizza in the kitchen, you get a little piece of mushroom, take the pizza to the table. That's what we do. If it's French fries, potatoes, you get one potato, take the pizza. If it's soup, you stick your fingers. No, I'm joking. The soup, I'm joking. No, we don't do that with the soup, right? But we do it with the pizza. And I went to pick up this pizza, and it was pepperoni, just a little salami thing. So me, I get the pizza, like I always do, take the pizza to the table, right, to this woman. The woman, I put the pizza down, and the woman looks at the pizza, right, looks at me, looks at the pizza, looks at me, and then I realized that there's a string of mozzarella going from my mouth all the way down to the pizza because I ate it. I lost my job, so yeah, that's one. Јас имам сменато многу работи, знаете, додека сте на факултет, работите на различни места. Имам работено во бар, имам работено продавано бургери, имам работено и како стриптизер, тоа го слушнавте.
Сакам да ви раскажам приказната за времето кога работев во една пицерија во Сад. Таму пиците се огромни и имаме изрека кога работиме во ресторан во кујна, секогаш кога ја земаме пицата од кујна и ја носиме да ја ставиме на маса пред муштериите, имаме навика да си земеме по нешто од пицата, дали е тоа печурка, дали е нешто друго. Не го правиме тоа со супата, не ставаме прст во супата за да лизнеме од неа. И така една господја нарачува пица со кулен и додека ја носев на кај маса, зедов едно парченце, ја оставам пред неа на маса и ја гледа пицата, ме гледа мене, не сваќам што се случува, додека не видов дека уствари ми виси растопен кашкавал, односно моцарела од устата, и така добив отказ. There's another one, okay, I'll show you. Another one, this is when I was being a stripper. But I don't know if any of you ever had the strippers come to your house. Some of the girls are going, no. But so we get jobs, like we go, it's usually parties, you know, and there's like, they just want to have fun and whatever. So you have your music and you basically go and you strip down, obviously not completely, you have a little G-string and you dance and that's it. That's pretty much what it happens, right? So it's like, I had just started on the job and they sent me to this house for a party and everything, and I was dressed as a police officer. So you get there, right, you knock on the door, they open the door and you go, did you call the police officer? That's how it works. And then you take your clothes off and everything, right? It was a funeral. The guys, they made a joke with me, they sent me to a funeral. And I knock on the door and the woman opens the door and I said, did you call a police officer? She goes, no. I was like, yes, you did. Clothes off, right? Me, butt naked, but in a funeral. Never again. Еве една случка од времето кога работев како стриптизер, не знам дали сте имале такви искуства, но обично луѓето бараат стриптизери за да се забавуваат. Носиш музика, одиш на местото, се собликуваш, обично остануваш по танга, отприлика толку се случува. Сега, првиот пат кога требаше да одам на таква забава, се облеков како полицаец, ми кажа каде треба да одам, отидов до куќата и обично се влегува во стилот се јавивте во полиција, баравте полицаец. Па дечки мене ме пратија на погреб. Како прва работа решиле да направат една лоша шега со мене и жената отвора, јас си викам баравте полицаец, таа ме гледа и ми вика не. Да, баравте и јас се соблекувам, останувам гологас на погреб. И така никогаш тоа веќе не се повтори. Крис, има премногу работи за кои што сакав да разговараме, меѓутоа треба да дадеме простор и на публиката, но пред да дадеме простор, имам две крајни прашања. Пишуваш нели серијалот веќе има 12 книги. Дали некогаш си размислил да почнеш нов серијал? Или, например, мене многу ми се допадна епизодните улоги, посебно Мистер Джей. И, I think, Анджела во 11-тата книга. Или може би си размислил да направиш спин-оф, да земиш некој од споредните ликови да се главни во нова книга. Okay. Mr. J, I remember. Angela, I have no idea who she is. Yeah, the pickpocketer. Oh, the pickpocketer. She was sorry, like really cool person. Like I said, my stories are not planned, so yeah. I will create a character for a book, and then I never reread any of my books. Not a chance. I don't listen to them. So once I finish. It's done. Some characters I remember because I get a lot of messages. Mr. J was one. Which is in the collar, and I created the character on the spot. He was not supposed to be what he is in the book. He was just supposed to be like a husband. That was it. And as I was writing, I was like, oh, I can make Mr. J this, and then I changed it. And I got a few messages, people saying you should write a book only about Mr. J because he's such a. And Angela, I didn't think about it, but so she's one as well that I get it. And there's a girl in book 2, and she's sort of a psychic. Molly. Like she's a little girl, she's a psychic.
and a lot of people say, please write a book about her. And it's all. So I never thought about that. I never thought about doing a spin-off, and I never thought about another series. But I have thought about a standalone book, just a book that's not Hunter, a book that's a different story. And like I said, it's gonna be a cookbook because I'm a good cook. It's gonna be a very good book. It's gonna. I have the title. It's called Recipes from My Basement, Jeffrey Dahmer. Right? So good. Buy the book. No, I am really thinking about doing a standalone story, not Hunter. I don't know if it's going to be crime or not. The dream, remember the dream Okay. that I had to, as I said, it was not a crime story. So at first, when I told my girlfriend about the dream, she said it's a good story, you should write in it. But I have told the story about how I became a writer many times, and I always mention the dream. So my editors in the publishing house in London asked me, say, what's the dream? What's the story? So I told them. And in Germany, they asked the same thing. And they all said, you have to write this book. So now I'm getting the opinion, not from my girlfriend, I'm getting the opinion from the publishing house, the editors, from Germany, from England, saying, it is a good story, the dream. Said, you have to write this. So I've been thinking about maybe I'll write the dream from 14 years ago. So yeah, could be. It could be. Ето, например, јас не се ни сеќам на некои од моите споредни ликови. Тоа пак ќе кажам затоа што не ги планирам однапред приказните, а и од кога ќе ги завршам книгите, не сакам да ги препрочитам. Што ми ја завршам книгата, толку со неа завршено. Господин Джей се јавува во јавувачот и идејата беше да се појави во книгата само како сопруг, но во еден момент ми текна дека може да биде и нешто друго и така настана приказната и за него. И ова прашање го добивам многу често, дали може би имало книга само за него, или пак може би еве за Моли, која што се појавува како спореден лик во втората книга. Искрено не сум размислувала за тоа да направам книга за некој од споредните ликови во серијалот, но имам размислувано за тоа да направам книга која што нема да биде за Хантер, која што ќе биде сама за себе, ќе биде поединечна книга. Може би било книга за готвење, затоа што сум навистина одличен готвач. Дури имам и наслов смислено, рецепти од мојот подрум во подпис Джефри Дамер. Да се навратам на сонот со кој што започнавме. Сонот не е крими приказна, девојка ми кога и го раскажав рече дека е добра приказна, но за исто ми имаат прашувано и во Англија, и во Германија, ме имаат прашувано и уредниците таму. И бараат да им го раскажам сонот, им го раскажав сонот и сите велат дека е добра приказна и сите сакаат всушност да ја напишам таа приказна. И кој знае, можеби тој сонот пред 14 години еден ден ќе се претвори во книга. Последното прашање од мене до тебе. Кажа дека пишуваш новата 13-та книга од серијалот и спомна дека во едно интервју дека датумот е планиран јуни. Па дали се оди според планот? Yes, it's about to finish. It's a story. It's about serial killer. Imagine, замислете си. Serious. Yeah, I mean, I actually just wrote the blurb for it, which is so it's a killer who it was not supposed to even be a Hunter case because they discovered the murder by mistake. The killer disguises all the murders as accidents. And it's discovered by chance. The body was supposed to go to the university, for the students to study, but there was a problem, and the body goes to the morgue. So the coroner examines the body and finds a few things that just don't match with the accident, and then he ends up with Hunter. So that's the story. So it's basically on that. And my deadline to finish the book is June, and yeah, I'm just about going to the end of the book, so we'll be finished. And that's the thing that you don't want to. A lot of people go, I want the book fast.
when you sign the contract, the date of publishing is already sort of arranged the way before. So even if I finish the book today or yesterday, it will only be published the beginning of 2024 because it's in the contract beginning of 2024. So it doesn't matter whenever I finish the book. That's when it's gonna. So yes, there will be a new book coming out in 2024, and yeah. But it's funny because I'm supposed to have a title by now. I usually, when I get to the end, I know a title. But I have all my titles change. They don't like my titles. They don't. They don't. See, I have 12 books, right? One book, they kept the title that I had. All the other books they changed. An Evil Mind. An Evil Mind is the only one that when I said An Evil Mind, oh no, sorry, I Am Death as well. So both. An Evil Mind and I Mind Death. They like that. All the others, nope. They don't like the title at all. So they changed. So I got to a point that's like, they're gonna change it anyway. So just like I just give it as a come up with a title. But yeah, so I don't have a title, but yeah, it will be finished. И последната книга што сега завршуваме, замислете, е за серијски убиец. Приказната со оваа книга е што овие убиства всушност воопшто и не треба да ги работи Хантер, затоа што убиецот ги има замислено како несреќни случаи и по игра на случајност. Телото на жртвата наместо да заврши на универзитет каде што студенти ќе можат да вежбаат, завршува во мртовечница и при обдукцијата се открива дека нешто не е окей, така телото и случајот доаѓа до Хантер. Рокот за да го завршам ракописот е јуни годината, но интересна работа во издаваштвото е што пред да почнеме да пишуваме книга, подпишуваме договор каде што се споменува и датумот за издавање, и датумот за издавање на оваа книга е 2024, така што не е битно кога јас ќе завршам со пишување на книгата. Што се однесува до насловот, обично кога стигам веќе при крај на книгата, тогаш веќе го смислувам и ми текнува каков треба да биде. Но се испостави дека постојано ми ги менуваат насловите на книгата, дека не им се допаѓаат моите наслови. И од цели 12 книги, само 2 книги го имаат оригиналниот наслов што јас сум го смислил, тоа се Злотвор и Јас сум смрт. Така што веќе дојдов до момент кога си викам, па зошто воопшто јас смислувам наслов, кога и онака ќе го сменат. Ама да, книгата е при крај. Ви треба трафостаница. Вашето решение е Engineering Das Ohrid. Единствено кај нас контейнерски трафостаници, комплетна услуга, проектирање, монтажа, пуштање во работа, испорака веднаш или во рок од 30 денови. Сите видови трафостаници за фотоволтаици или индустријски. Работиме по сите стандарди и прописи. Резервни делови и одржување 24/7 365. 30 години постоење. Испорачани и монтирани повеќе од 1000 трафостаници. Engineering Das Ohrid. Tick, tick, boom. Hard body, and not scaring nobody. You make me resort to wild, and you must be blind by the diamonds. I want it to be this way, but y'all won't need to try this. So it's no way around it. You the loudest one, it's good quiet. We be disturbing the peace. Working, we serving the streets. About to go ahead, going beast. Bang, bang, leave you sleep.